Добар ден, се наоѓаме овдека во Мичурин, каде што чекор по чекор во последнава година издигнавме еден јавен простор. Ова беше една стара депонија повеќе од 30 години на површина од 6000 метри квадратни, каде што во изминатиот период подигнавме над 15.000 метри кубни од шутот и подигнавме ново зеленило и нова јавна површина на повеќе од 6000 метри квадратни. Овдека конкретно на оваа локација се засадени над 580 различни садници, од кои што се околу 110 листопадни дрва, 39 зимзелени дрва и останатите се декоративно зеленило. Овдека е поставено и ново игралиште во соработка со општина Аеродром, а во позадината, онаму каде што исто така беше дива депонија, веќе е изработен простор кој што ќе го управува градски паркинг, каде што ќе може граѓаните од овој дел на градот да имаат регулиран начин на паркирање, со што би се избегнала девастација на останатиот дел од просторот каде што во моментот стојат колите. Градот Скопје интензивно во изминативе три години вложува во отварање на нови јавни простори, во нивно уредување и ова место ќе стане омилено сретилиште на луѓето од општина Аеродром, односно од Мичурин и од центар од другата страна на улицата. Јас ги повикувам граѓаните да се однесуваме кон нашиот град како што се однесуваме кон своите домови. Колку сакаме да ни бидат чисти домовите, толку веројатно сакаме да ни биде чист и градот. Токму заради тоа и ги здруживме силите на комунални редови и инспектори за животна средина со цел да вакви места кои што порано беа традиционални депонии, меѓутоа и депонии кои што сме ги чистеле, во кои што сме со непрестана борба за обновување, ги бидат места слични на овие. Барањето на нов јавен простор, облагородувањето на животната средина е мој императив и тоа е нешто што го работиме во изминативе три години. Благодарност до општина Аеродром, благодарност до вработените во паркови и зеленило за нивниот ангажман, благодарност до вработените во градски паркинг и да покажеме една различност за тоа како еден сериозно девастиран простор сега полека полека станува пристојно место за уживање на граѓаните. Благодарам.